Арсеми ги претстави своите најнови засилувања за пролетниот дел од Втората македонска фудбалска лига. Станува збор за искусните Стојан Стојчевски и Малик Белули. Стојчевски, искусен 31-годишен дефанзивец, пристигна од редовите на третолигашот Евромил Горно Лисиче. Во текот на својата кариера, тој има настапувано за клубовите како Воска Спорт, Вардар, Силекс, Бреера Струмица, Работнички Прегалница, Македонија Ѓорче Петров и Борец и носи прволигашко искуство. Од друга страна, Белули, 30-годишен играч за врска, доаѓа од прволигашот Беса, со богат искуство од клубови како Гостивар, Влазнија, Феризај, Генч Каленбер и Скопје. Тој се очекува да биде клучна фигура во амбициите на Арсеми за пролетната полусезона. Тимот на Арсеми ја заврши есенската полусезона на четвртото место на табелата со 29 бодови и има амбиции за пласман во Прва лига. Прилепска победа остана без голман, откако 22-годишниот Антонио Столевски си замина. Столевски е дете на победа, кој по своето заминување рече дека за некој победа е само клуб, а за него победа е семејство. Низ својата кариера настапуваше и за Брегалница, Велешти и Караорман. Победа презимува на 12-тото место со 14 бодови, а пролетниот дел го отвара против Брегалница на домашен терен.